По поскапувањата во продавниците поскапуваат и зелените пазари. Не беше потребно многу време по укинувањето на мерката за гарантирана цена, за пазарџиите да почнат да ги менуваат ценовните картончиња по тезгите. Алфа ТВ во обиколка на пазарите забележа поскапување кај тиквичките, кои се продаваат по 120 денари. Кромидот достигнува цена до 70 денари. Парче марула 45, крушите помеѓу 70 и 130, мандарините пак 80 денари, краставиците 80, а доматите со цени до 120 денари. Граѓаните со кои разговаравме велат со мизерни плати. Едва се преживува месецот, бидејќи цените станаа европски, а ние останавме со македонски примања. Што е поскапено најмногу? Све е поскапено, све. Банани, краставици, криви, прави, секакви. И погребално поскапело. Све е поскапено, браќе, значи, што да кажам, срамота е држава како држава, не е правилна држава, значи, си ги гледа за себе платите. Иде нагоре цените, млечни производи. По глобала све е поскапено. Кај се врзували крај со овие цени? Да сум Бурер Османи или некој од овие Заев, ќе имам крај со крај некој живот ќе имам. А вака што? Со 18.000 пензија, ај обстани. Плата минимална 22.500, не е стасува со еден минимална плата да ја одржава 4-5 души во семејство не може да врат. Значи ова е срамота за држава што прават. 22.500 не е минимална плата, тоа е срамота за држава. Додека купците си одат со полупразни кеси, пазарџиите се правдаат. Велат, добавувачите се тие кои создаваат цената, а се жалат и оти на пазарите има се помалку купувачи. Нивните производи имаат краток рок на траење, па велат дека некогаш ги продаваат и по набавни цени, само за да не се во загуба. Во меѓувреме синдикатите пресметуваат дека синдикалната кошничка за минатиот месец, февруари, изнесувала безмалку 1000 евра, зголемена за над 6300 денари во однос на истиот месец лани. Според синдикалните пресметки на 4-члено семејство со 2 родители и 2 деца, само за храна му требаат нешто повеќе од 21.000 денари, што се безмалку 40% од месечните трошоци. Овие бројки покажуваат дека семејства со примања од 2 минимални плати живеат во сиромаштија, бидејќи за основниот минимум се потребни речиси 3 такви плати. Поскапувањата кај нас се случуваат додека на глобалните пазари цените на храната континуирано паѓаат. Организацијата за храна и земјоделство на Обединетите нации уште во јануари објави дека референтната вредност на светските цени на храна во споредба со декември бележи пат.